На ден 3.7.2020 година до Основното јавно обвинителство во Кочани беше поднесена кривична пријава против друштвото Пејпермил и одговорното лице во друштвото, со која се пријавуваат за сторени кривични дела загадување на животната средина и природата член 218 од кривичниот законник. Постапувајќи по пријавата, обвинителството ги испита наводите и првично ја одби пријавата, одби да постапува, меѓутоа подосна по жалба која беше поднесена до Вишото обвинителство и беше усвоена. Постапката и истрагата беше продолжена. Во постапката беа утврдени наводите и фактите на кои се повикуваме во кривичната пријава, врз основа на утврдени мерења кои во периодот до поднесување на кривичната пријава беа извршени и неспорно беше констатирано дека друштвото го загадува воздухот на граѓаните во општина Кочани над дозволените гранични мери, а тоа штетно влијае на здравјето, посебно на граѓаните кои живеат во тој дел од градот. Па врз основа на целата таа постапка и сите тие докази кои беа утврдени во таа постапка, од страна на обвинителството е процесирано обвинение до Основниот суд во Кочани. Во овој момент обвинителниот акт е во фаза на испитување пред судија за оцена на обвинителен акт. Очекуваме што поскоро да влезе во правна сила. Во меѓувреме, од страна на Државниот инспекторат беа извршени уште неколку мерења за период кој не е опфатен во првичната кривична пријава, за кој, врз основа на кои мерења беше поднесена од моја страна уште една кривична пријава, која во овој момент е во фаза на истрага во Основното јавно обвинителство, за која очекуваме иста разрешница како и за првата кривична пријава. Очекуваме што поскоро да биде утврдена кривична одговорност за пријавените, да им бидат изречени казни, како би се влијало во иднина да не ги сторуваат кривичните дела кои им се ставаат на товар и да престанат да го загадуваат воздухот во граници кои се недозволени и незаконски.